Добре дојде за мојот гостин, професор Љубомир Фрчковски. Добре. Последниот мој гостин, господине Фрчковски, Слободан Богоевски, екс-разузнавач од Богоевски, после интервјуто и претен друго интервју, беше експресно, повторно однесен да ја одслужува затворската казна и главните реакции и коментари се дека така сите ќе завршат, сите оние кои го критикуваат Груевски и кои му се закануваат на Груевски дека ќе објават одредени материјали за злоупотреби. Па што чекуваш да коментирам? Таков е режимот, сите го сме го почувствувале тоа на еден друг начин. Ова. Во фаза е на една тотална параноја, бидејќи од внатре режим, систем кој се базира врз контрола, врз фалење дека се војска, ВМРО сметаат дека се војска и движење, и дека има тајна служба која све држи под контрола, вакво цедење на информации, кој е ваков обем, е всушност катастрофа. По главната линија на символот на тој режим, а тој е контролата што имаат. Се гледа дека тие немаат никаква всушност контрола на ништо. На собствените шефови немаат контрола, а не на другите луѓе. И сега таа параноја добива размери кои се вака социолошко-културни димензии на фашизам, на те групи кои постојано расправаат дека ги не закопале, дека че не конечно се пресметале со она, и се шетаат низ Македонија такви групи, перманентни луѓе кои веќе стана дежаву говор на омраза, ова е сега директни закани, имате со употреба со ликвидација. Тоа е режимот, со него треба да се справиме негде до крај. Таа операција дојде на негова, околу 9 години не малтретира, но нема тоа лесно да помине, таков режим нема лесно да се откаже, го гледате и говорот последниот на премиерот е една таква една, дури комична, меѓутоа загребана операција со пораката кон своите клиенти, дека нема лесно да отида, дека тоа ќе помине, дека повторно ќе има пролет за нивање. Да. Ајде, подоцна, дали би имало пролет и која страна би ја доживеала пролета? Ве молам за кратка анализа околу целата криза, заради тоа што предлабоко и предалеко отиде оваа криза и сега се веќе се презентираат докази за нефункционалноста на самиот систем, на општеството, на државата и за сите злоупотреби на власта. Како да ви кажем, аферата е од таков размер што ние и тоа сите странци, сите странски написи околу тоа го презентираа како прв факт. Значи од таков размер и така субстанцијално ја тресе овај структурата однатре, што нема компарација ни со комунистичкиот период во Македонија, негде собираат највеќе 14.000 прислушувани случаи кои биле употребени тие средства, вака или онака. Сега имаме 20.000 во период од 4 години, 3-4 години, колку се следат. Ја германски, таков, еден германски весник напиша дека Штази би му позабител на Груевски. И тоа во секој случај, таквата широчина на распадот на системот, истовремено, кога што го споменавме, символното значење за партија која смета дека е, дека држи све под контрола, ова делува малигно. Независно што тие глумат како полнети птици изгледаат круто, дека ова се ке помине, дека се ке се заврши, всушност е стравичен удар на системот. И таму нема само дисфункционалност на системот, таму има директни серија криминални дела до злосторства, кои ги веројатно и некои од нив допрва ке ги овај согледаме оставени се за крај. Значи, таа система зборува и при тоа се два факта важни во целата приказна. Никој не ја оспори автентичноста на документите, никој. Дури не смешната изјава на почетокот на премиерот дека... Но и вчера говореше дека никој се делумно точни и неточни. Не, на почетокот рече тоа, дека се некои точни, делумно точни. Нас покажа дека сите се точни. Нема делумно точни. Или е фалсификуван транскриптот на вашиот разговор, или не, нема тука пола да е измислен. Према тоа, сите се точни. Не се ни еден неточен и никој не го оспори од нив тоа. Нивните разговори не ги спорат. Тоа е прво. И второ, содржината нивна е проблематична. Тоа е основното. Значи, кога ќе влезете во содржината на транскриптот, тоа не се бенигни разговори делон нив, тоа се конспирации за кривични дела. Тоа се, како што знаете,
задачки кои му се даваат на јавниот обвинител да ги заврши и он радосен рапортира до министерката дека завршил задачката која му ја дала. Но министерката во кривично дело како што е местење на суди од страна на шефови на задачки служби ДБК кои не се по закон фигури кои треба се мешаат во областа на избор на суди. Второ, корупција во областа на медиумите. 2 милиона вамо, 3 милиона тамо, овие се пицикато средени, другиве се говеда, постапна нека хиерархија на комплименти. Новинарите најде се идиоти, да, морални. Потоа, потоа внимавајте, се развиваат параполицијски сили во еден дел, кои не функционираат согласно законот или согласно правилата на служба, туку функционираат согласно филмски сценарија на нивните шефови. Вака ќе го држиш, онака ќе го држиш, два сата ќе олегнеш, со главата према ВЦ, па ќе чекаш да доат да снимаат. Гледа, самата полиција функционира не по закон, туку по филмско сценарио. Скоро акционен филм кој е замислен во спрега со медиумите. И потоа нормално во спрега со медиумите тоа и потоа имате крупни дела како што се фалсификување на лични карти кои допрва ќе гледаме масовни размери. Значи тоа е целосно местење на изборите. Тоа е серија крични дела во насок. И сега наместо таа расправа, усвари ние водиме таа расправа, не може да избегнат, но обидот е да се префрли, и тоа е од последниот говор, се на премиерот јасно, кон темата која е спорадична, третокласна, дали системот безбедност е непробиен или не пробиен. Системот е пробиен, со вот. Кај свиркачите или кај оние кои го пробиваат системот, кај законот на корупција, тие се не се гонат за кривични дела, се наградуваат, бидејќи вредноста на човековите права ги штитат со тоа што го изложиле на јавност кршењето на уставот и на законите. Они не се гонат. Они се обидуваат нив да ги гонат, два тројца што мислат дека ја правиле таа операција, ама тоа не може да биде направена автономно од два тројца луѓе, таква голема операција. Ситуацијата е поедноставна, целиот систем функционирал така од почетокот до крај. Во случај на ваков лик се обидуваат да се спасат со два тројца во затвор со спогодби како ќе ги третираат вака или онака, врзувани со странски служби. При тоа одговорноста се обидуваат да ја поместат од себе, што е невозможно. Ваков систем, дури независно кој од какви мотиви го направил, секогаш е одговорен шефот на службата. Посебно за мал лик о 1-2 случаја, а не за 20.000 случаја. И за кривични дела во содржина на тие допадома. Меѓутоа, он е политички одговорен, неговиот шеф и министерот за внатрешни, тројца премиерот, министерот за внатрешни и шефот на ДБК не може да избегнат политичка одговорност во оваа смисла. Никако, и тоа е стандард секаде во светот. Не е тоа проблем кај нас, и не е проблем дали ќе речат они или ќе измислуваат овие техники ваква опрема, онаква. Нема никакво значење за политичката одговорност на него. Да. Вие сте поранешен министер за внатрешни работи и сега малку попрецизно на што мислите, односно како го објаснувате тоа кога велите не може само два тројца да биле приклучени или целата операција да ја извене. Ма гледате, таа операција од овој вид е поврзана. Целата служба која мора да се дислоцира по повеќе згради, а не може да го прават дури во самата МВР внатрешно, мора да се зоделат повеќе згради. Тоа се веројатно 50-100 луѓе. Целата служба е вклучена во целата приказна. Потоа се тоа операторите врзани. Операторите не можат да се влечат, ние се согласно закон, има врски, не знаеме што како не знаете што се случувало. Кој е кршење на устав и закон, вие сте обврзни да го спречите тоа по уставот и по законот, независно што имате во законот дека мора да имате линк со МВР и они имаат тука. Тоа се знае како оди процедурата на користењето. Тоа едно, второ, ја мислам дека ќе се случат тужби кон операторите во Њујорк, онаму каде што има седиштето, не овдека. Бидејќи операторите, овие централиве на операторите кои послужиле за ваков тип на криминал, не може да се спасат од сериозни тужби во своите централи. И тоа се милионски тужби. Мислам дека таа операција, они не ја увиделе како ќе оди допрва со тоа инволвирање и шурување со тајните полиции околу неовластени прислушувања. И така натака, и така натака. Тој проблем на одговорност, независно од приказните, од желбите да овај политичките реторики не може никако да се овај избегне. И мислам дека во таа смисла
приказната ќе оди во ова расстроено битие на ВМРО, која се држи круто као метла да голтнало, и со сила треба на својот клиентелистички круг од 50.000 валјда бизнисмени, луѓе кои зависат од нив, кои живеат од нив, кои сега држат рачна, како пропаста ќе оди, како пропагањето ќе оди, тоа не е. И тие се дел од прислушкуваните, всушност се предпоставува. Да, во прислушкувањето се сите неселективно. Тоа е параноичен систем кој прво, по на логика камено доаѓа од блиску, контролира све што е блиску, па све што е подалеку, циклични кругови. Го цитирате Саша Мелков, која стана збор за каменот, кој тоа е, тоа е таа приказна, тоа е параноја на контрола општа и на стравот од тоа дека ќе се случи удари од натри, од надвор и од меѓународна заедница и секако. Таа параноја на диктатурите е позната. Она што мене ме растажува во приказната е што еден дел, дури и да се тоа ВМРовци, сметаат дека нивното приватност и нивните права не се важни, дека ако нивните ги слушале, они викаат, па добро, па што? Просто сакаат да чујат оправдување од премиерот, да го голтнат тоа, тие глупости што ги зборува околу... Нели, он беше човек кој знае ВВВ Reuters Science, кај треба ние да објавуваме, сега знае, што знам, за клонирани базни станици, како се движат, по 12 до 6 се движат. Комична една ситуација на оправдување, кај што, мали джокица се разбира се и во наука, и во техника, и тоа свет го објаснува пред јавноста, што е... Да, реакцијата на дел од јавноста, сепак е дел од јавноста, на критичката јавност кон власта, велат дека во неговиот говор, во говорот на Груевски, тој е и полицаец, и обвинител, и судија, ги презентира, ги анализира доказите и ги пресудува. Гледате, тоа е ствари главниот скандал со приказната, кој он не ја забележува дека, е во таков филм влезен. Прво, си порача судски процес. Пред да биде отворен, он си поговор си порача дека ќе има таков процес, кој ќе биде, па се даде, замислите, шефот на извршната власт дава гаранции каков ќе биде процесот од другата власт, која е независна од него, а тоа е судската власт, дека ќе биде транспарентен, фер и така натака. Но преку прислушкуваните разговори се покажа колку е таа независна. Второ, потоа се бави со истраги и со технички детали на истрагите, кои само него му се пристапни. Потоа не ги открива она што е најважно и што ако знае, прво ќе го открие, која е таа странска служба, па која е таа амбасада. Па као ние знаеме, а нема да ви кажем. Кој за мали деца, знаете? Тоа е упатено на еден круг на ВМРовци кои просто сакаат тоа да го голтнат. Во оваа непријатна ситуација, која, како што вели Геро, фатени се тој и неговиот братучет како цвајнен германцен у кукурузен, со курцен килотен, со слип гачички бегаат во пченка, фатени, и сега просто сакаат да, му дадат шанса на својот пастир да се изгледа, рече не е тоа така, па и да е така, не е важно, тоа е наш и да не слушал, што се нашите права, не се битни, нас човек не слушал и тоа е. Меѓутоа, втората страна од таа приказна е една жестока, одвратна, фашистичка кампања против се друго. Критичка јавност, новинари, предавници, сега сите странци, американците се тука главно насочени, не се споменуваат, ама најдиректно. Ние знаеме кои се тоа. Предходно беше соседна земја и за тоа сакам да ве прашам. Дали мислите дека ќе мора да дојде еден момент кога ќе се открие странската земја во судскиот процес? Би било невозможно Ева Берушевски да биде обвинет дека работел за некоја странска земја, а да не му соопштат за која земја? Или на Заев? Гледате, јас мислам дека судски процес и да има, нема да го има. Кај нас институциите, внимавајте, се дел од проблемот, не се решение на проблемот. И тука не можеме сериозно да збориме. Истрага ни треба, истрагата нешто ќе открие. Таа приказна е приказна на премиерот, со која он сака да се извлече од приказната, затоа што судот, она што он ќе сака, тоа ќе го поставува како прашање и такви одговори и такви докази ќе анулира. Судот што прави? Главните докази кои зборуваат против, не ги прифаќа, бидејќи се недозволено стекнати. И готова е приказната. Немате докази и останувате само на неговото тврдење дека некој бил шпион. И готова е причината. Нема да му соопштат, значи, на Верушевски. Да, за која земја работа? Нема да има, по моја мислење. Не смее да има институционална разврска, бидејќи кај нас институциите се дел од проблемот. Значи, може да има само политичка разврска на приказната. Луѓето кои се свиркачи во овој случај,
кои од внатре ги открили овие дејства, мораа да бидат аболирани, ослободени од одговорност и наградени, бидејќи се најдиректни актери на заштита на уставниот поредок и човековите права во Република Македонија. Значи, она што ќе го водат они како квази параинституционален процес, ќе биде предмет на поништување ако го водат. Тоа не смеа да го прават, затоа што видете вие кои се институциите. Институциите, шеф на едната институција ја наместил лично шефот на ДБК. Другава институција независна добива задачки. Што очекувате вие од тие институции? Кои институции? Забележите ги странците како на тоа реагираат. Од почетокот млада конфузна изјава, млака. Институцијска транспарентност версуден. Потоа го напуштаат тоа и одат на помош експертска понуда. Дали се тоа експерти парламентарци од Европска унија или експерти кои би требале да ги расправаат доказите. На крај ќе завршат со оној предлог на Али Ахмети. Значи, новата влада, не оваа влада, значи, некоја експертска влада која ќе биде формирана како излез од кризата, таа ќе создаде ваков мешан суд од странски и наши експерти кои треба се бават со овој проблем. Таа процедура и таа институцијска линија на разврска е единствено можна. Ова другово е всушност пародија на една диктатура која се обидува да води судски процес, како што водел Сталин судски процеси против своите противници, како што воделе судски процеси у Северна Кореја отприлике. Тоа се судските процеси кои кај нас ги водат. Тоа е таа приказна која ја мислам дека... Како ќе биде натеран премиерот Груевски сепак да се согласи на, за она што велите експертска влада? Знаете што, овој систем, иако не признавам, велам се држи како полната птица, круто, е всушност се распаѓа од натре. Вие гледате, главната линија на контрола им се распаѓа. Тие се не поузда, не е соответен партнер за никого повеќе. Тие не се за дуи соответен партнер. Тие не се за странците. Порано странците најде ги третираа нив вака. Па добро, тие добиле на избори, што ќе правиме? Што може да правиме? Може да инсталираме влада на место нив. И гледаа на страна. Удава време да инсталира диктатурата. Сега, после податоците за тотално украдените избори 2011-та, тие не може да се повикат на легален систем. Тие не се легални. Вие имате директни, тоа ќе ги слушам, вие имате директни сознанија дека 100.000 лични карти се фалсификувани. Признание од уста на тие што го правиле тоа. Значи, изборите, во таа смисла, не се основа за нивната легитимација повеќе и тоа странците ќе им го соопштат. Who are you? Кои сте вие? Вие не сте легална структура која до сега сме подржували. И таа приказна ќе ги вовлече, по моја мислење, во тунел на нормални, едноставни преговори, обнова на преговорите, но со робусно меѓународно присуство, поробусно во онаа линија во која ние си имаме такви искуства, 1991-2015, и преговори за излез од кризата преку експертска влада која е малку подолго, нема никакво брзање се. Нема никакво брзање, брзи избори. Не, не, не. Експертска влада која мора тука малку некои работи да постави на место, да ги расчисти некои од законите и да го постави институционална структура на однос кон оваа афера, кон прислушувањето. Таа мора да го постави тоа. И потоа да подготви нови избори. Значи, целата приказна мора да биде изведена на класичен начин. Нема тука нови начини, како во демократијите, што се случува, но преку транзиторен период кој го води експертска влада. Друго решение нема. Друго е агонија на диктатурата. Ни може да апси, ни може без апсење. Ни институцији ве некој им верува, а не може без нив. Се е тоа една пародија, сите се у шок, и нивните, и критичката јавност, како ја велиме, но целата приказна е агонија на системот, за кој они ги обвинуваат, нормално, кој друг, ако не опозицијата и нас. Не себе. Они никогаш себе и нивната неспособност, нивната алчност, нивната диктатура не обвинуваат за кризата во која сме. Они се нешто како сенц. Но и странските земји се разбира... И странските земји, of course. Да. Околу странските земји, странските служби. Имате ли обяснување зошто Заев не ги вади доказите дека всушност нарачатали се високите функционери на овие прислушкувани разговори и го остава упорно Груевски да го обвинува дека е шпион, односно дека соработува со странски служби? Видете, тоа обвинување Заев не може да се ослободи. Тоа со никаква изјава и никаков доказ. Приказните околу ова што вие што сами го гледате за себе,
и чија автентичност сами може да потврдите. Велите за, говорите за припискуваните разговори, да. Кои се дадени. Значи, тука е веродостојноста која се создава како клима. Дека тоа е правено од кого интересира, например, вашите ставови за 24 декември. Ние расправаме таму, они вас ве слушаат, разговорите меѓу нас и вас ги слушаат, за да заземат став утре на состанок. Кого интересира тоа? Осем, владечката партија која е спротивна страна на состанокот на некој начин обвинета да. За действото. Према тоа, јасно е целата приказна, целата група на луѓе кои се слушани е од интерес на службата. Од интерес на службата. И сега, кога тоа ќе се разбие, онда се обидуваат да најдат жртвен јарец, и тоа се два тројца, па приказната за врските и така натака, кој е нормално ќе пропадне. Да. Луѓето може да ќе трпат заради тоа, но на крајот тоа мора да заврши со нивна аболиција и пофалба. И при тоа нормално, затоа што клучните заштити на човековите права ги прават они, токму тие кои го извадиле тоа. Они правеле за што се случувало, биле дел од системот, работеле во структура и дел од тие материјали правеле копии затоа што гледале дека е нелегално, односно противзаконско. Да. Согласно законот, они се одговорни. Ако, независно од наредбата на началникот или на шефот, да го пријават, кога, го, кога да. Го кршат законот, они се делат одговорност ако не кажат до него да. Дека е ова кршење. Значи, они тоа го прават за собствена заштита утре, кога тоа ќе се дознае, и за тоа да јавноста дознае каков систем бил. Се замислете, земете во сериозно премиерот, кој нормално не е за земање сериозно. Он вели системот бил пробиен. Земете во обзир, системот да не бил пробиен. Сето ова што ние сега го знаеме, 20.000 прислушувања, ќе останале непознати, нема да исчезнеле, нема да не биле направени, тие се од 2010-та правени. Тие сите биле направени. Само единствено што била разлика, ние не бисме знаеле за тоа. Демократската јавност не би знаела за тоа. Ако победи неговата теза дека системот е пробиен и затоа што е пробиен, тоа е главниот проблем, а не тоа што они го правеле, тогаш све ќе остарува 20.000, 26.000 луѓе, ќе биле тајно прислушувани, нема да дознале и сите ќе бевме што, по негово мислење, среќни и весели во ВМРовскиот рај. Да. Тоа ли е тезата? Ајде околу следните бомби кои, за кои се шпекулира, за кои се говори. Бугуевски, например, во интервјуто за Нова предупреди дека не исклучува дури и ликвидација на Заев и предходно пак Заев запрашан за дали има докази за некакви ликвидации, рече дека потезите на власта биле болни, тоа беше неговиот коментар. Има шпекулации дека е сумнителна прилично смртта, односно загинувањето на Никола Младенов и дека има и такви документи и докази. Па јас не можам да шпекулирам, не знам детали, не знам детали, знам на начелно отприлика што може да се очекува во следните таласи, но не детално. Мислам дека околу изборните фалсификати веќе најавија и тука ќе има цврсти докази, тоа е некое финале околу рушење на целокупната легитимност на ВМРовската власт од 2010-та навака, 2011-та навака, најдиректно, од нивна уста, тоа значи не теза на опозицијата. Второ, мислам дека целиот круг на бомби врзани за ДУИ и за меѓуетничките односи ги чуваат на крај. Мислам дека тоа е добра теза, овака од стратешка смисла, затоа што сакаат крешендото на меѓународната паника околу системов и заострувањето на тезата кон овој режим, да го направат со тоа да го кулминираат. Мислам дека нема да ги поштедат или да калкулираат и да прават од албанците заложници или да ги оценуваат со тоа што имаат за нив. Не, мислам дека ќе искочат со се околу нив, нема зошто да... Без стравување дека може тоа предизвика меѓуетнички тензии и криза. Дефинирај што е меѓуетничка тензија. Мислам тоа че, че биде можна тензија меѓу раководството на ДУИ и неговите коментарти. Но не посериозна... Но не посериозна, кого тоа интересира. Мислам, не треба да има... Мислам, али чувањето на ДУИ во таква смисла, и нали, Ахмети, по неговата улога на поддршка на овој режим, и ова до кај сме дојдени, е делумно негова директна заслуга, тоа не може да го елиферува од таа демократска одговорност на крајот на кришната. А башка ако е дел од приказните кои се врзуваат. Па некои од нив треба да заминат за секогаш од политичката сцена. И потоа нормално трета група се местенките судски. Сега тука јас мислам, јас имам друго мислење, доколку има било што, не знам детали,
Али доколку има било што поврзано со случајот на Никола Младенов, мислам дека опозицијата треба да го каже тоа. Не може да го остави на фамилијата. Не може тоа. Тоа е политичко прашање пар екселан за демократијата во Македонија. Таков вид на притисок, ако нешто има, не знам дали има, а не може само да го остави, што фамилијата ќе прави со тоа? Приватно ќе тужи, што ќе прави? Значи, таква ситуација од таков тип, такви местенки, има некои информации за некакви други местенки судски, а некои од вас добија во файловите, се исто зборуваат за тотална корупција во судството и неговата подјарменост под полициската чизма. Mm. Така што институциите тука целосно се покажуваат во ликот дека се проблем. Токму судството на кој апелира е главен проблем на системот. Дека тој фактички ќе ја покрие власта, а нема да има никаква транспарентност, ни фер постапка, кога во вакви компаративни случаи тие тоа го правеле. Значи, менувале суди и го продолжувале рокови на некои кейсови, само да не се донесат. И тоа директно се слуша, во транскриптите се чита како го прават. Мислам, тоа е скандал. Институциите се кај нас проблем, за жал. До сега премиерот Груевски не презема ништо по-радикално, веројатно за тоа што предпоставката е заради тоа што нема некои бомби кои експлицитно би покажале сериозни не злоупотреби, туку и нешто сосема по-радикално, еве говоревме и за таков тип на злоупотреби, физички ликвидации и слично. Сметате ли дека Груевски ќе седи со скрстани раце и ќе чека меѓународната заедница да му каже дека е време за да замени политичката цена и да се формира некаква техничка влада? Па не знам. Неговите опции се малку сега, се практично две. Една е очајничка и крвава. Тоа значи да тргне во една директна диктатура, што не знам, да не носи полугори, што да не прави, да ни мести несреки по улици. И тој тип на владење, колку може тоа онда го издржи и на како ќе заврши Македонија, сепак мала држава стисната, не е тоа Белорусија со клиент Русија позади неа. Овдека сепак тој притисок кон нив ќе биде пожесток него што он очекува и што е сега. Ќе се врати една ситуација на робусно меѓународно менторирање кога кризата ќе кулминира и тоа мислам дека одбива да го види, но ќе го доживее. Независно тоа. А второ е дека реално овој систем на авторитарен популизам има клиенти. Тоа не се 250 луѓе што гласат за нив, тоа се едно 50.000 кои директно живеат подобро во овој систем поради нив. Тие секогаш се околу нив. Па од директорите на некои телекомуникации до бизнес круговите, до голем дел од државната администрација, една група новинари. Тие зависат, онака они сметаат дека се на живот и смрт врзани со нив. Дека после нив не се знае што со нив ќе биде, знаете, и тоа е онака за нив е тоа борба за живот и смрт и тие го држат режимот и го буткаат како ќе ја води работата. Полека, чекај, до крај, апси го зае. Главна дебата меѓу нив е било дали треба лапса веднаш да биде апсен. Тоа е сега, замислете која дебата. Да не му се дала ваква прилика да кажува. Независно што, веројатно опозицијата има опција, ако Заев не е тука, друг да го кажува истото, плюс ке имаат апсење на опозицијон лидер како тежина и како притисок од странство, и поради тоа они тука калкулираат, инако е бездушен режимот. Режимот е бездушен околу собствените интереси, ја не можам тука да калкулирам што може да направи. И при тоа е ирационален. Он не може да процени у каков проблем е. И со како ја тегне државата у истиот тој проблем. Не може, не критичи е према себе. Не може да го оцени. Тотално е илузорен каков што беше Милошевич во долж војната. Илузорен да процени во која ситуација е. Тоа е опасно за сите нас. Реално. Да. Како ја гледате улогата на самата партија на ВМР, на Груевски ВМРО, ДПМН, Кекиновски, например, најавува тотална пресметка, се разбира, не физичка, но целосна трансформација на оваа партија? Па не знам, ја мислам дека се они во шок. Делумно не знаат што уште ќе се случи. Шокот дека нивните главни лидери, наместо да прислушуваат други и тие се жртви и главни хотлайнери, кој ќе се чуе гласот на Горде, дали владини, дали не владини новинари се смеат, почнуваат у сала да се смеат. Значи, Горде станала
Hotline Звезда, независимо што ќе каже, дали ќе каже Еве работам или само Еве или како, не е важно, значи станува, они се во шок, министерот за внатрешни работи, па дури и Тадич, оној несреќен вика, вика слушани се највисоките функционери, то не е добро, е па не е добро. Не е добро, меѓутоа што во врска со тоа има опозицијата или ние со тоа? Ние сме странични бенефити, бенефициенти, кои користиме резултатите од една група која имала доволно храброст и доволно храброст, да излезат, или барем да создадат паралелни документи од тоа што правеле со 20.000 случаи и да ги достава до јавноста, независно преку кого. Може би се обиделе преку некој несреќен новинар, па потоа виделе како тоа завршило, па се концентрирале на Заев. Но тоа е комплименти за опозицијата и за Заев лично. И он тоа го одигра како што треба, морам да кажам, со саможртва. Онака, знаете, опозицијата цела со Заев ја дигна од мртвите целата операција, бидејќи он со саможртва по цена и тој и партијата да исчезне, овој дел кон јавноста го изведе на вистински начин. И некој пат и не нервираше лично зашто чека со тоа така долго. Сме губеле живци. Ако има веќе, тој треба да го вади надвор. Но тој на крајот на криштата добро го изведе и вака како го темпира со крајот кој веројатно, или приближување до крајот кој веројатно... Би бил кулминација некој. Да, да. На најосетливите точки. Како да кажам, комплименти во таа приказна, во тоа политичко менаджирање на тој материјал кој, велам, добро е што е создаден од овие луѓе, кои да се тајните херои на нашата демократија реално. Несомнено, ќе бидат значајни историски политички фигури, но што ќе се случи со премиерот Груевски? Кои се вашите предвидувања? Како се и тоа ќе заврши? Кај, знам, целата приказна со Груевски, со Ахмети? Дали некои од нив ќе заминат за секогаш од политичката сцена? Не знам, ќе го препуштиме тоа на неговата судбина. Ќе го прегледаме. Знаете, она, што човекот правил, секој од нас, што правил, носи на крајот, не може од тоа да избега. Прво тоа ќе го препуштиме тоа на неговата политичка и лична судбина. Добро, јас благодарам што ме